Овој викенд се играат натпреварите од 21-то коло на Првата македонска фудбалска лига, кое коло ќе биде отворено утре со натпреварот меѓу Вардар и Беса, каде главен судија ќе биде Јован Качевски од Струга. Останатите натпревари се играат в недела. Шкендија на домашен терен ќе се соочи со Тиквеш, а главен судија ќе биде Фатмир Бафто од Охрид. Силекс на домашен терен ќе игра со шампионот Струга, а главен судија ќе биде Стојанче Трпчевски од Кавадарци. Гостивар и Работнички игра дерби кое ќе го суди Игор Стојчевски од Скопје. Задолжен за правата во Охрид, каде ќе се соочат Воска Спорт со Брера Струмица, ќе биде Благој Чаралевски од Битола, додека пак на натпреварот Шкуп и Пелистер главен судија ќе биде Игор Иванов од Велес. Утре се играат натпреварите од 18-тото коло на Втората лига. Скопје ќе гостува кај екипата на Вардар Неготино, каде главен судија ќе биде Кирил Смоквовски од Прилеп. Ристе Сејменов од Струмица ќе биде задолжен за правата на натпреварот меѓу Согово и Кожув, додека пак Борче Палови ќе биде задолжен за правата на натпреварот меѓу Вардарски и Детонит Плочковица. Каменица Саса како домаќин во Турново ќе ја пречека Брегалница, а Ангелчо Ристов од Неготино ќе биде задолжен за правата. Новоци на домашен терен ќе се соочи со Борец, а пак Здравко Костовски од Штип ќе биде главен судија. Победа на домашен терен ќе игра со лидерот Македонија Ѓорче Петров, а Дони Ристовски од Гевгелија ќе им дели правдата. Дербито на колото се игра во Куманово, каде ќе се соочат Башким и Арсими, а задолжен за правата ќе биде Маријан Младеновски од Скопје, додека пак Охрид на домашен терен ќе игра со Беласица, а Братли Ибраими е задолжен за правдата. Алкалоид вечерва го декласираше Пролет со резултат од 35-26 во рамки на воведниот меч од 20-тото коло на Суперлигата. Викендот се играат натпреварите од 16-тото коло на Втората кошаркарска лига. Утре Црн Дрим против Бутел, Струмица против Ангели, дерби на лидерот Сокол и конкурентот Маџари во Штип, а пак Работнички 2018 против Мегабаскет, в недела Водно Санс против Борец Баскет, а пак МЗТ Скопје Унибанка против ланскиот прволигаш Охрид. Љупчо Георгиевски, нов тренер на шампионот Струга Тримлум, кој доаѓа како наследник на Ќати Посмани, кој по два порази во низа во пролетниот дел си поднесе оставка. Гледавте една минута спортски вести на Спортска мрежа.